АБА интервенцијата е моќна алатка за промена на однесувањето. Се користи во многу области од животот. Применетата анализа на однесувањето го проучува однесувањето во различни ситуации. Се фокусира на однесувањето на децата, учениците, вработените и други индивидуи. АБА може да ја подобри самоконтролата, да создаде корисни навики и да отстрани штетни однесувања. Ефективна е во секоја област каде е потребна промена на однесувањето. АБА најмногу се употребува кај лицата со аутизам. Развива функционални вештини кај децата со аутизам. Помага при развој на говорот и ги намалува предизвикувачките однесувања. Ова го олеснува животот на детето и неговото семејство. Суштината на АБА е разбирање дека средината влијае врз однесувањето. АБА користи обликување, учење без грешки и многу други методи за развој на значајни вештини. Ова помага при обликување на социјално значајни однесувања и отстранување на предизвикувачки однесувања.